Дополнителни неоправдани изостаноци и намалување на поведение, вакви притисоци добивале средношколците во Тетово заради нивниот вчерашен бојкот на наставата. Причина за бојкотот е големото загадување на воздухот во Тетово, а и во неколку други градови во земјава, средношколците исто така се одлучија на ваков чекор. Активистите велат дека иако учениците доставиле известување до училиштата за бојкотот, сепак наишле на лош третман. Немам ништо против естаблишментот во училиштата, меѓутоа они прво и прво го прекршуваат уставот на Република Северна Македонија во член 21, каде што уставот кажува дека секој има право на протест. Во членот 8 дополнително, алинеја 10, е утврдено дека темелна вредност на републикава е да се грижи секој граѓанин да се грижи за животната средина. Еден случај каде што директорка се заканувала со дополнителни неоправдани и го пријавив кај народниот правобранител, таму ми посочија дека не може да ја примат конкретно сега пријавата, бидејќи пријавувам нешто што уште се нема случајно, меѓутоа и во текот на наредната недела, доколку има некакви реперкусии врз средношколците, ќе бидеме активни, ќе алармираме за истите. Со неможност да се изврши својата задача, се соочил и новинарот Ардит Рамадани. А јо чакам дот дје, звесно ми рефлектим и реалични реалитети, чакао што дот мајстони и мостем га крими и сај. Она што се случи вчера е само една рефлексија на реалноста во земјава, а разочарувањето е многу поголемо, бидејќи се прави притисок врз деца. Сметам дека овој проблем е систематски, бидејќи не се дозволува критичко размислување. Вчера имаше низа прекршоци на Конвенцијата за правата на децата, го следев бојкотот во гимназијата и сведочев како децата се снимаат од страна на професорите за потоа да бидат казнети. Професор им велеше на учениците дека се манипулирани и ги навредуваше. А кога се обидов да го снимам и да го прашам зошто тоа го прави, тој ми го одзеде и фрли телефонот. Бојкот на наставата во текот на вчерашниот ден имаше и низ неколку училишта во Скопје, Гостивар, Прилеп, Куманово и Струмица.